Овој ден е голем ден за извозот на македонското јагне, каде што денеска од Скопје полетува карго авион за Јордан. Ова го најавивме уште пред два месеци, дека барајќи алтернативни пазари за извозот и за решавањето на кризата која што настана околу извозот на јагнето со вирусот COVID-19, конечно целта се оствари. Овој ден одбележува и нешто друго, кога велиме дека е историски, дека после 23 години денеска повторно лета македонското јагне за Јордан. Секако дека големи напори вложи и компанијата Серта, која што преку своите бизнис партнери и секако спроведувајќи го халал системот, овозможи да се случи и ова. Денеска 30 тони разладено свежо македонско јагне ќе замине на пазарот во Јордан. Она што може да го кажеме дека договорот кој што го имаат се работи за некаде 2000 јагниња вкупно, кои што во овој краток период ќе требат да бидат извезени. Од овде може да посакаме успех и среќа токму и на самата компанија, но и за заложбите кои што и до денес, но и во иднина ќе продолжат да се работат. Само да напоменеме дека токму поради знаејќи ја состојбата околу COVID-19 и направивме интервентна посебна мерка каде што овозможивме да сточарите кои ги оставаат своите женски јагниња за амортизација на своето стадо, субвенцијата, вкупната субвенција е на 2500 денари. Токму во периодот кога се појави и вирусот COVID-19, се направија интензивни средби преку, секако вклучувајќи ги нашите претставништва, амбасади, се со цел да се бараат овие алтернативни пазари, а знаејќи ги дека токму нашите традиционални пазари, како што е Италија, Хрватска, и само да кажеме дека извозот за Италија е преполовен во однос на 2019 година. Сето тоа, знаејќи ги предизвиците, очекувајќи ги проблемите кои што може да настанат, се тргна во еден правец и ова е голем успех за македонската економија, ова е голем успех за секторот и секако дека е успех и за самите компании, фирми кои инвестираат, а со ова очекуваме дека како што ќе биде барано македонското јагне надвор на пазарите од Блискиот Исток, секако дека очекуваме подобри услови при откуп, повисока цена и поголема побарувачка за македонското јагне. Мило ми е посебно што во овој моменти на COVID-19 пандемијата, кога светските пазари на некој начин се затворени, а и главниот проблем што го имавме со извозот на јагне од Република Северна Македонија во другите традиционални пазари како што е Италија, Хрватска, Босна и Грција, беше оспорен и помали количини се извезува во тие земји. Со отварањето денес и пратката што оди од Македонија во Јордан, се отвараат нови пазари, за кое што преговорите со службите на, или службата на Јордан почна уште на почетокот на годината. Успешно ги завршивме со усогласување на здравствено ветеринарниот сертификат за извоз на македонско јагне на пазарите на Јордан. Еве, денес тоа се обистинува, тоест почнува првиот извоз, тоест авионски карго извоз. Агенцијата за храна и ветеринарство и понатаму останува посветена да отвара нови пазари и да ги договара со другите земји во светот здравствените гаранции за македонското јагне.